Пратеникот од владеачката партија Цветко Грозданов денес го обвини лидерот на СДСМ Бранко Црвенковски дека го има оштетено Министерството за внатрешни работи за тогашни 30 милиони германски марки. ЗУС е ексклузивниот набавувач на личните карти и возачките документи, при што се исплаќани нереални суми за изработка на овие документи. Во медиумите се говореше дека реалните трошоци се дури за 60% помали од она што било исплаќано за ЗУС. Тогашниот генерален директор на ЗУС важи за исклучително близок до тогашната владеачка гарнитура на Социјалдемократскиот сојуз. Само за наводните дизајни на сообраќајните и возачките дозволи, МВР фиктивно исплатило на 20.000 долари. Бизнис сделката на ЗУС трае за цело време додека Бранко Црвенковски е на власт. Само за оваа сделка МВР, како што пренесуваат медиумите, е оштетено за 30 милиони марки. Оштетувањето е направено со тоа што во 1996 година со непосредна спогодба во четири очи е склучен договор со печатницата ЗУС за набавување на јавни документи. Грозданов истакна дека ова е уште еден пример како во времето на транзицијата се осиромашувал народот, а власта на Црвенковски дебело профитирала.